Ученици, добре дојдовте во Е-училница на Обштество за пето оделение. Јас сум наставничката Анета Николова. Денес ќе учиме за енергија, алтернативни можности. Целите на часот се да ги знаете изворите на енергија, да знаете кои се придобивките од користењето на алтернативните извори, да научиме дека штедењето енергија е многу важно за нас и нашата околина. Енергија, алтернативни можности. Ова наставна содржина ја имате во вашите учебници на страна 96 и 97. Што е енергија? Енергија е способност на телото да врши работа. Енергијата овозможува да се движат автомобилите, да летат авионите, да слушаме омилена музика на радио, да гледаме телевизија, да користиме компјутери, да ги осветлува нашите домови, ги закрива нашите соби. Речи си се што поседуваме и користиме, работи на енергија. Зато ќе кажеме, енергијата го одржува светот, едно од клучните потреби на човекот покрај другото е енергијата, низ времето и развитокот на светот се појавувале нови извори на енергија. Денес во светот постојано се зголемува побарувачката на енергија. Поминатото како извори на енергија се користеа јаглен, нафта, природен газ и нуклеарна енергија. Ако ја погледнеме сликата, која ни го представува производството на енергија во светот, ќе забележиме дека суровата нафта како извор на енергија учествува со 36%. Јагленот учествува со 26%, природниот газ учествува со 23%, а останатите извори учествуваат со многу мал процент. Изворите на енергија се делат на необновливи и обновливи. Необновливите извори на енергија не можат повторно да се обноват откако ќе се искористат. За разлика од нив, обновливите извори или алтернативни извори на енергија постојано се обновуваат. Еве кои спаѓаат во необновливите извори. Тоа се јагленот, нафтата, природниот газ и нуклеарната енергија. Накратко само како настанале овие извори. Јагленот настанал од растенијата кои во минатото постојано биле прикривани со карпи и на тој начин остатоците од растенија се скаменувале и денес го користиме како камен јаглен. Се ископува од рудниците. Но при неговото согорување, тој ослободува многу чад и пепел. Нафтата настанала од растенија и животни кои живееле во морињата и океаните. Се преработува во рафинериите и од неа се добива дизел гориво, бензин, керозин и други горива. Поради големата побарувачка, денес нафтата е наречена црно злато. Но при незиното согорување се ослободува многу чад. Нафтата не се разложува во природата. Ние учевме што може да се случи при нејзино излевање во морињата. Создавањето на нафтените дамки. Природниот газ е постојан придружник на нафтата. Околу 50% од вкупните резерви се наоѓа во Русија, 30% во Кина, 20% во Соединетите Американски држави. Тој е лесно запалив и може да предизвика труење. Нуклеарната енергија се добива во нуклеарните централи, кои во светот ги има околу 350 и произведуваат повеќе од 5% од светската струја. Но токму овие горива се главни загадувачи на животната средина. Тие се и причина за глобалното затоплување. Јас ќе ви набројам само неколку од последиците од глобалното затоплување. Покачување на температурата. Топење на мразот и покачување на нивото на водата во морињата. Временски непогоди, како што се
поплава, пожари, суша, урагани. Влијание на здравјето на човекот, смртоносни топлотни бранови, загаден воздух, алергии. Вие можете преку истражување да откриете повеќе од причините од глобалното затоплување. Еве како изгледа загадениот воздух во градовите каде неконтролирано се користат фосилните горива како што се јагленот и нафтата. На овој линк ќе најдете колкаво е загадувањето на воздухот по градови во нашата република. Затоа човекот мора да размислува за промена на начините за производство на енергија, како и за нејзино рационално користење. Решението се нови ресурси и алтернативни извори на енергија. Треба да се свртиме кон користењето на обновливите или алтернативни извори на енергија, како што се сонцето, водата, ветерот. Во нашата татковина овие извори на енергија ги има насекаде околу нас. Од нив се добива сончева енергија, хидроенергија, енергија на ветерот, геотермална енергија и биодизел гориво. Да кажеме за секоја од нив. Сончевата енергија се добива од сонцето. Тоа е чист извор на обновлива енергија. Во многу земји, вклучувајќи и нашата, кои имаат повеќе сончеви денови во текот на годината, сончевите зраци се користат за добивање на електрична енергија, но и за затоплување на водата во домакинствата. Затоа на покривите од нашите домови се поставуваат овие соларни панели. Енергијата на водата се искористува од природните водопади и од вештачки изградените брани. Во нивна близина се изградуваат хидроцентралите за производство на електрична енергија. Ветерот е чист и ефтин извор на енергија. Таа е една од првите форми на енергија која користел човекот со изградбата на ветерниците. Во 30-тите години од 20-тиот век започнува изградбата на првите ветерници за производство на електрична енергија. Првиот така наречен ветерен парк во Република Северна Македонија е изграден во Богданци, а има и на локација околу Повардарието, во Овчеполе, околу градот Свети Николе, како и на повисоките планински предели. Еве како изгледаат ветерниците. Геотермалната енергија на површината на земјата се појавува со природните појави како што се вулкани, гејзери, извори на топла вода. Топлата вода и паријата кои излегуваат на површината може да се користи како извор на енергија и за загревање на објектите. Нашата земја е една од неколкуте што се релативно богати со геотермални извори и една од најбогатите подрачја со геотермални води на Балкан. Но се уште сме на почетокот на нејзиното користење. Овие извори се користат и во областа на Кочани, како и во комплексот Цар Самуил во близина на Негорските бањи, каде што се произведува раниот зеленчук. Биодизелот не е отровен и брзо се разградува. Тој е многу помал загадувач отколку нафтата. Биодизелот е еколошко гориво и одржлива алтернатива на горивата од необновлива природа. Република Северна Македонија превзема активности за да ја задоволи зголемената побарувачка на енергија со зголемување на производството, но и со штедење на енергија. Штедењето енергија е многу важно, бидејќи со прекомерното и неконтролирано трошење се уништуваат природните богатства. Кога штедиме енергија, се штитиме самите, но ја штитиме и нашата природа. Дали ние можеме да се вклучиме во штедењето на електричната енергија? Секако дека можеме. Ако обичните светилки ги замениме со штедливи. Ако ја сопираме водата од чешмите, да не тече непотребна. Ако ги затвараме
вратите при излегување или влегување, затоа што на тој начин го спречуваме влегувањето на топлиот воздух во летниот период или на влегувањето на студениот воздух во зимскиот период. Ако ги исклучуваме електричните апарати, кога не ги користиме, ако ги гаснеме светилките од просториите во кои не сме. Да заклучиме. За да имаме доволно енергија и чиста околина, треба да ги користиме алтернативните извори на енергија. Алтернативни извори на енергија се сонцето, водата и ветерот, кои во нашата држава ги има насекаде околу нас. Од алтернативните извори добиваме сончева енергија, хидроенергија, енергија на ветерот, геотермална енергија и биодизел. Кога штедиме енергија, се штитиме самите, ја штитиме и нашата природа. Домашна задача. Преку техниката насочена имагинација, активирајте ја својата фантазија и своите мисли преточете ги во зборови. Замислете си го светот без електрична енергија. Напишете состав на тема «Приказна за планетата без светилки». Вашите состави споделете ги со вашите другарчиња. Ова видео можете да го проследите на националната веб-платформа за образование Едуино. Ви благодарам за вниманието.